Слаткарница, продавница за чевли и земјоделска аптека изгореа во пробиштипската чаршија ноќеска, откако 50 минути по полноќ избувнал пожар во еден од нив. Пламените јазици ги забележале вработените во слаткарницата и веднаш побарале помош. Таа пристигнала со три возила и осум пожарникари, но не била доволна да го изгаси пожарот веднаш, зашто огнот веќе бил раширен. Ова веднаш е излезена на лице место и установено дека веќе има бурно горење, значи во разбуктена фаза на кровниот дел над слаткарницата и е повикан и останатиот дел, што значи дека ние оперативно действувавме со три противпожарни возила и осум пожарникари. Некаде за еден час успеавме да го локализираме пожарот и потоа, нели, до утринските часови, до 6, 6:30, значи, догасувавме оние останати пожаришта мали. Настанатата штета, сопствениците на дуќаните ја проценуваат на неколку илјади евра.